Царот и садрјазмот во Стамбул, чита Александар Станојков. Во некое време царот во Стамбул набрго излегувал по чаршија Тепдил, за да види и да чуе што има и што нема. Еднаш беше го зел со себе и садрјазмот Тепдил. Шетајќи еден ден двата низ едно мало, видел царот еден старец до една река кај си пери во реката кошули. Се вратил царот кај старио и го прашал за неколку зборови прво. Што преш бре старче сега приквечер? Рано станав, пријателе, и добив, му рекол старио. Та по светот го раздадов, затоа приквечер дојдов овде. Ами со двата другара како си? Му рекол царот. Со двата другара непареарен сум, му рекол старецо. Та си ватив уште еден и тој ми е најверен. Ами со двете пријателки како си? Му рекол царот. Али ти се тверни? Уште ми се тверни пријателките, ами од кај што беа далеку, ми дојдоа многу блиску. Се сврти од кај садрјазмот и го праша на уо дали разбор од муабетот што сторија со старио. Ништо не разбрав, честити цари, или ако сакаш кажи ми. Кога чу царот тој збор од садрјазмотот и ништо не разбрал, се сврте пак царот кај старио и му рекол на старио. Абре старче, да ти пратам една гуска, дали можеш да ја скупиш без да ја попариш? Колку за тоа, пријателе, можам, му рекол старио. Само ти прати ми ја гуската. Си ошле царот и садрјазмот на Сарај и го викнал царо садрјазмот пред себе, та му рекол. Слушај вамо, садрјазме, ти чунки не разбра што ни беше разговорот со старио, не си достоен да бидиш садрјазм. Мувлет имаш до вечера да думаш и мислиш сиот муабет што го сторивме со старио да ми го кажеш. А пак ако не ми кажеш, истера си од садрјазмокот. Си отишол садрјазмот на одаја и седнал да мисли што беа муабетите со старио. Мисли, ич ништо не можел да измисли. Одење дури е брго кај старио, си рекол сам со себе садрјазмот. И него прашање, од јас не можем ниту еден збор да измислам. Се сторил пак Тепдил и му отишол кај што переше старио. Абре старче, му рекол садрјазмот, ако не ми кажеш, што беше преќе тој збор што кажа ти? Рано станав и добив и по светот го раздадов, затоа приквечер овдеа дојдов. Таа работа ми остана, бре човече, му рекол старио. Само муабети да правам, да куќата дома од беглик нека се ранит. Брего моли, брего коли, да му кажи старио првниот збор не би возможно. Најпосле беше извадил 50 алтани и му и дал. Та пак со молење беше го молил за да му кажат. Сега, пријателе, да ти кажам, лели се тоараш толку што ме праша човекот преќе. Тој ми рече, што преиш бре старче сега приквечер? Што работиш сега на старост, ми рече. А пак јас што му реков? Рано станав и добив и по светот и дадов, тоа ет, рано се оженив и чела добив и ја раздадов по светот, чунки беа сите женски и омажив и затоа сега на старост, темек приквечер, сум дошол сам да се перам. Ете, тоа беше прашањето од човекот и мојот одговор, пријателе. Откоја му кажал тој збор старио, беше се наведил пак да си пери кошулите. Ами за вториот збор, бре старче, што беше? Исто ми се од пред мене, пријателе, зар јас сум ти изметил да ти кажувам маривети за бадијала? Молил, колил, никако не му кажувал. Слушај вамо, пријателе, му рекол старио. Ќе ти го кажам и другиот збор, ама ако да исто алтани. Извел садрјазмот 100 алтани и му и дал. После човекот ми рече, ами со двата другари како си? Тој ме праша, со двете нозе како сум, дали можам да одам? А пак јас му реков, со двата другара непареарен сум. Со нозете не можам да одам арно и си ватив еден другар поверен. Тој другар ет стапчето што се крепам. Ете, тоа е вториот збор, пријателе. Му рекол старио на садрјазмот и пак се наведил да пери.
Ами третиот збор, бре старче, што беше? Му рекол садрјазмот. Те молам, пријателе, му рекол стариот. Исто ми се од пред очиот и ќе ни остаат кошулите непрани. Ти си тргнал да учиш маривет и бадијала? Треба да знаеш, оти татко на мајка не даат бадијал. За тој збор ако сакаш да го научиш, дај 200 алтани и после ќе ти кажам. Видел не видел садрјазмот, му дал 200 алтани за да му каже третиот збор. Ами со двете пријателчи како си? Кога праша човекот, му рекол стариот, тој ме праша за очите. Дали гледам на староста. Уште ми се верни пријателките, ама кај што беа далеку, ми дојдоа близко многу. Со тоа му кажав, оти уште ми гледаат очите, ама од кај што гледав далеку, сега не можам да гледам, ама близу гледам. Ете, тоа беше третото прашање, пријателе, од човекот, му рекол стариот. Ами за гуската што ќе ја оскуби, што е тоа, бре старче? Му рекол садрјазмот. Имаш 400 алтани да даиш, па да ти кажам што е, пријателе? Му рекол стариот. Видел не видел садрјазмот, му дал 400 алтани. Гуската да ја скубиш, пријателе? Му рекол стариот. Ет самиот ти. Али лошо те скубав да речи. Ет, тоа е гуска дали можам да оскубам. Разбра сега старска мудроштина, али не разбра. Ај ми со здравје и здраво живо носи на пријатело што те пушти. Ашкол сум, бре старче, оти си живеал на веков, ама си научил маривет за пари да добиеш.